Големи инвестиции во образованието. До крајот на следната година бројката на новоизградени училишта во Македонија ќе достигне 80. Интензивно се работи на реновирање на дотраени и изградба на нови училишта во земјава. До сега изградивме 72 нови училишта во нашиот мандат, значи 72 комплетно нови. Не ги ставам во рачуницата, оние 350 реновирања. Само нови изградени се 72, две се во фаза на градба во моментот и уште 6 ќе се започнат следната година, од кои што две се произлезени од одењето на терен. Едното е во пределот Тихомир Мовошевски, училиштето во пределот на Новоселски пат Волково во тој дел, а второто е во делот на Лисиче, чино се икаше Димитар Македонски или така некако, училиште кое што целосно ќе се изгради ново. Ова во Волково ќе биде толку голема надградба што практично ќе биде како ново училиште, а второто во Лисиче ќе биде комплетно ново училиште, така што тоа е дотраено бараки и тие две произлегуваат од одењата на терен. Тој додаде дека покрај изградбата на овие нови 80 училишта, во изминатиот период комплетно биле реновирани 350.